Обштинската организација на Црвен крст Куманово денеска го одбележа светскиот ден на првата помош под мотото «Биди херој во твоето училиште». Волонтери од Црвениот крст преку показна вежба демонстрираа прва помош пред присутните граѓани на градскиот плоштад. Знаењата и вештините за укажување прва помош треба да бидат дел од сечие секојдневие, бидејќи се применуваат во секој сегмент во животот. Подеднакво се важни едукациите по прва помош за учениците од средните училишта, кои ќе можат на своите соученици во случај на итност да им дадат прва помош, велат од Црвен крст. Денеска покрај тоа што делиме флаери за промоција на првата помош, исто така имаме и показна вежба која што опфаќа проверка на телесни функции, крварење од нос, исто така срце фудар, како луѓето да се справат, односно и млади лица конкретно како да се справат во таква ситуација. Исто така и проверка на витални функции по метод на гледам, слушам, чувствувам, како и давање на реанимација, односно срцево белодробно оживување. Тоа се некои активности што денеска ќе ги прикажеме на луѓето кои што на минувачите. Во текот на месец септември ќе се организираат доста активности за одбележување на првата помош, организирани од Обштинските организации на Црвен крст, вклучувајќи ја и Обштинската организација на Црвен крст Куманово, со цел промоција на Црвен крст и афирмација на Обштинската организација, односно на Националното друштво после промените, кои што после законските промени што ги имавме. На 20 септември имаме онлайн квиз по прва помош, кој што ќе биде на национално ниво, ги опфаќа сите обштински организации, односно сите 33, во кои што и ние ќе земеме учество како обштинска организација. И на наредниот ден, на 21 септември, се организира активност во средните училишта, односно 5 средни училишта на територија на град Куманово, каде што ќе имаме една обука и вовед во прва помош за наставниот кадар, односно професорите, за првата помош, водени врз основа на прирачникот за прва помош, како и промоција за курсеви за возачи. Едукациите за правилно и навремено укажување на прва помош ќе бидат континуирани во текот на целата година. Одбележувањето на светскиот ден на првата помош е во организација на Црвениот крст на Македонија со координирани активности на општинските организации во општините. Годинава поради трагедијата во Тетово, наместо на 11 септември, светскиот ден се одбележува денеска во сите градови.